Дефиле низ оризарските улици, концерт на фолклорни ансамбли од Србија и Македонија и традиционални ѓурѓовденски обичаи, биење млеко, подготовка на масло и ѓурѓовденски зелник. Вака беше одбележан фестивалот на традиционални ора и песни „Ѓурѓовденски обичаи 2018“, кој што секоја година се одржува во чест на православниот празник Ѓурѓовден. И годинава низ повеќе автентични игри поврзани со празникот Ѓурѓовден, организаторите ја доближија традицијата, фолклорот, обичаите, песните и ората, кои со векови наназад ги негувале нашите предци во населените места во Осоговијата, а подоцна со доселувањето и во населбата Оризари. На петиот по ред меѓународен фолклорен фестивал учествуваа фолклорни групи и друштва од Македонија и соседна Србија, а се сукаа околу 20 зелници и се правеше матеница. Овие два дена Оризари беше домаќин на петиот меѓународен фолклорен фестивал „Традиционални ѓурѓовденски обичаи, песни и ора“ Оризари 2017. Како што знаете, беше претходно веќе најавено дека првиот фестивалски ден требаше да се одржи во општина Зрновци, но поради оправдани причини фестивалот е презакажан во Оризари. Денеска централната манифестација, каде што на лице место веќе пета година поред од вредните раци на нашите домаќинки беше прикажано сукање на зелник, биење на масло, на матеница. Исто така има дегустација на зелник, над 18 зелника имаше направено, заедно со јогурт. Имавме гости од 10 игрорни групи, 11-та игрорна група од Република Бугарија, од Петрич, во последен момент го откажа своето гостување. Значи, имавме нашите локални групи, ФА Мугри, ФА Кочани, КУТ Руен, имавме гости од Делчево, гости од Радовиш, гости од Босилево и нашите гости од Босилеград, Република Србија. Исто така, настап зема и нашите игрорни групи од Зрновци и нашите игрорни групи од Оризари. Членовите на фолклорниот ансамбл од Оризари изведоа повеќе игри на трева, а пред присутните беа презентирани обичаите: биење млеко, правење масло, сукање ѓурѓовденски зелник и правење други народни специјалитети кои се подзаборавени во денешно време. На дефилето и обичаите му претходеше целовечерен концерт кој што се одржа во салата на Домот на културата во Оризари, на кој настапија фолклорните групи од Македонија и Србија и домаќинот фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов. Фестивалот заврши со песна и заедничко дружење и дегустација на традиционалните јадења. Организатор на Ѓурѓовденскиот фестивал пета година поред е фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари, со поддршка на локалната самоуправа на Кочани и Министерството за култура.